Добре дојдовте во Актуелна тера. Еве ги вестите на денот. Уште двајца пратеници од СДСМ одат во собрание. Ни СПЦ не сака Вранишковски да биде ослободен. Се уништуваат комарците во Битола. Facebook ви издава дали сте дома. Две пратенички од СДСМ до Собранието на Македонија вчера поднеле барање за повлекување на оставките, а тоа значи дека стануваат пратенички. Солза Грчева и Љубица Буралиева од листата на СДСМ за првата и втората изборна единица сметаат дека потезите на челниците на СДСМ за бојкот на Собранието се погрешни. Солза Грчева е професорка по информатика на Универзитетот ФОН во Скопје, а Љубица Буралиева е долгогодишен новинар во Македонската радиотелевизија. Грчева веќе одамна изјави дека мандатот го добила од граѓаните и дека бојкотот што го предложи раководството за неа е неприфатлива политичка одлука, затоа што поинаку треба да се води битката за уривање на власта. И Буралиева вели дека не се согласува со одлуката за бојкот. Утре треба да се верификуваат поднесените оставки на пратениците на СДСМ и опозицијата. Пред Грчева и Буралиева и Роза Топузова Каревска од СДСМ, од ЛДП соопшти дека не го прифаќа, дека не го враќа мандатот. Јасна е пораката на Српската православна црква дека нема преговори со Македонската православна црква до ослободувањето на Вранишковски од затвор, вели владиката Петар. Истакнува дека дури ни тие не сакале негово ослободување, затоа што ќе им пропаднеле манипулациите кои ги правеле во спорот со признавањето на МПЦ како автокефална црква. Оливера Михајловска. Спорот стои, несогласувањата ги има. Бачкиот епископ Иринеј посочи: пуштете го Вранишковски од затвор или нема средби, разговори, преговори. Нам пораката ни е јасна како ден дека тие ниту сакаат да имаме ние било какви разговори и преговори за решавање на спорот што тие го имаат создадено со нашата Света Црква, односно признавањето на нашата црква и заедничкото сослужување, ниту пак им имаат желба да го ослободат Вранишковски од затворот, бидејќи на тој начин, ако и тој биде ослободен од затворот, ќе пропаднат нивните досега манипулации со тоа дека додека тој не се ослободи, нема да има разговори и преговори, но и кога би имале, од досега се виде дека ништо не е направено, некој прогрес во добивање на некој надеж дека ќе се реши тоа прашање. Митрополитот вели дека закани од нивна страна има, има и уцени, дури и одлуки за непризнавање на верниците на Македонската православна црква, свештенството, епископите, иако, вели владиката, Македонската православна црква е законита. Дури и со одлука Томос на Српската црква во 1959 година, со која на Македонската црква е дадена самостојност, а тоа подразбира автокефалност, зашто во самиот устав на Македонската православна црква тие никаде не направиле досега забелешка дека нашата црква има извршна, потоа има законодавна и судска власт и дека законодавната, судската и извршната власт на Македонската православна црква, ние Македонците во Македонската православна црква, свештенството, односно архиереите, свештенството и верниците, сите тие работи, сите тие три власти ги извршуваме самостојно, само требаше да има или треба да има поточно добра волја од страна на Српската црква. Господин Петар вели дека таа добра волја би се однесувала како во другите цркви кои немаат призната автокефалност, но служат и сослужуваат, како руската, американската и други цркви. Не бараме во моментов по секоја цена признавање на автокефалноста, но доблест да се има барем во таа смисла да се дозволи да имаме сослужување како што сме го имале со Српската православна црква на ниво, верам, на свештенство, ѓакони и така натаму, па дури и со епископи со бугарската и романската православна црква. Ваков е ставот на митрополитот Преспанско-Пелагониски во однос на признавањето на МПЦ од страна на СПЦ. Дали телевизиите во Македонија правилно ги категоризираат содржините кои одат на програма? Првиот човек на Агенцијата за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги вели дека генерално тоа е во ред, но проблемот е со репризите. Токму минатата недела имаше работилница финансирана од Советот на Европа, на која што присуствуваат тројца експерти од земјите членки на Европска унија, еден од Холандија, еден од Бугарија и еден од Словенија. И токму беше темата заштитата на малолетната публика и категоризацијата на програмите. Точно е дека во одредени држави регулаторот го прави тоа. Во Холандија има и посебен регулатор кој што врши категоризација на програмите. Значи, Советот за радиодифузија, односно сега агенцијата, има капацитет и знаење да го прави тоа и баш и во таа насока беше организирана оваа работилница, да ги согледаме мислењата на радиодифузерите, на сите чинители во оваа област, на продуцентите, за да видиме кое е најдоброто решение при изработката на новиот правилник за категоризација на програмите, да го изработиме најдоброто решение. Овој правилник, кога ќе биде изработен во работна верзија, ќе биде исто така, законска обврска е да биде на јавна расправа од 30 дена и ќе го избереме најповолното решение. Што се однесува до тоа за категоризацијата на програмите, бидејќи во 22 часот може да биде прва категорија? Не може, меѓутоа сакам да ви кажам дека не значи, најчесто радиодифузерите не грешат при категоризацијата на програмите, меѓутоа и таа сопствена категоризација не ја почитуваат. Најголемиот проблем што се среќаваме последните години е да при емитувањето на премиерата, тие го почитуваат точно времето кога треба да биде емитувана програмата, меѓутоа при емитувањето на репризите веќе наредниот ден, истите тие репризни изданија на тие телевизиски серии се емитуваат многу порано, во 10 часот наутро, во 13 или 15 часот, што сосема спротивно на категоризацијата. Со стариот закон за Тоа значи дека и репризата на серијата треба да се емитува во соодветниот термин. Точно, во соодветниот термин. И бидејќи велат, навистина е смешно, во 23 часот прва категорија. Да. Меѓутоа, сакам да кажам дека тоа е најголемиот проблем. Значи, не е самиот проблем категоризацијата, тие вршат добра категоризација, дури најчесто и нема ни потреба да се врши категоризација, бидејќи кога ги добиваат разните типови на програми од земјата од кај што потегнуваат, добиваат точно категоризирана во која категорија спаѓа, која што многу пати тоа не треба специјално да се прилагодува на нашата регулатива, бидејќи скоро во 99% категоризацијата е многу слична во земјите од Европската унија и односно и оние земји кои што не се членки на Европската унија, така да проблемот е потоа во кој термин тие ја емитуваат тука. Веќе досега не сме имале случај да има злоупотреба, односно прикажување на лажни документи кои што зборат дека е категоризацијата во земјата од која што потекнува една, а тука да е категоризирана како друга, меѓутоа најголем проблем се јавува времето на емитување, а посебно нагласувам на времето на репризите, што е најчесто изразено кај националните телевизии кои што емитуваат во големи количини турски серии. И за музиката, за казните за изборите во директно на Тера вечер во 22:45. А в понеделник во Македонија започнуваат уписите за осмоодделенците во средните училишта. Во Битола, во седум средни училишта ќе се запишуваат идните средношколци. Бројот на поени за упис останува ист како и минатите години. Весна Шеровска. Првиот уписен рок за средните училишта почнува в понеделник. Во гимназијата Јосип Броз Тито предвидени се шест паралелки по 34 ученици или вкупно 204. Во економското Јане Сандански на економско-правна и трговска струка планирани се четири паралелки или вкупно 136 ученици. Во Државното музичко училиште во прва година ќе се запишат 34 ученици во една паралелка со настава на македонски јазик на насоката музичка уметност, музичар теоретичар и музичар изведувач. Во Средното општинско земјоделско училиште Кузман Шапкарев во прва година ќе се запишат 170 ученици во пет паралелки со настава на македонски јазик: техничар за фармерско производство, техничар за хортикултура, ветеринарен техничар, техничар за агроменаџмент, градинар цвеќар, 34 ученици. Во Средното општинско техничко училиште Ѓорѓи Наумов слободни се 388 места во 12 паралелки со настава на македонски јазик: машинска струка, техничар за компјутерско управување, машински техничар, машинско-енергетски техничар, воздухопловен техничар, автотехничар, мехатроничар, машински механичар, конструкциски механичар, автомеханичар. Електротехничка струка, 228 ученици во седум паралелки, електротехничар за компјутерска техника и автоматика, електротехничар за електроника и телекомуникации, електротехничар енергетичар, електромеханичар, електроинсталатер и монтер. Во Средното општинско училиште Таки Даскало годинава обезбедени се 612 места во 18 паралелки, од кои 544 ученици во 16 паралелки ќе учат македонски, а 68 во две паралелки на албански јазик. Гимназиско образование покрива 272 ученици, на македонски ќе учат 238 ученици, на албански 34 ученици. Геолошко-рударска и металуршка струка имаат 68 ученици, две паралелки, геолошко-рударски техничар, раковач со рударски машини. Градежно-геодетска струка имаат 68 ученици и тоа две паралелки, геодетски техничар, архитектонски техничар, македонски јазик 34 и геодетски техничар, албански јазик 34 ученика. Текстилно-кожарската струка слободни места се 68, две паралелки, конфекциски техничар и конфекционер. Сообраќајната струка пак со две паралелки нуди можност да се запишат техничар на патен сообраќај и техничар за транспорт и шпедиција. Графичката струка со две паралелки е за графички техничар и печатар. И во медицинското доктор Јован Калаузи има предвидено албанска паралелка. Во прва година ќе се запишат вкупно 306 ученици во девет паралелки, 272 ученици во осум паралелки со настава на македонски јазик и 34 ученици во една паралелка со настава на албански јазик. Здравствената струка покрива 272 ученика. Бројот на поени потребни за упис во средните училишта останува ист како и минатите години. Еве што ќе гледате во продолжението на Актуел. Продолжува кампањата за донации за Жарко Јовичи. И за други теми по кусата пауза, останете со нас. Вашето мислење нам ни е важно, затоа што Тера телевизија е на страната на гледачите. Искажете ги вашите ставови на нашиот веб портал tera.mk. Прашањето за оваа недела гласи: дали парите го уништија фудбалот во светот? Да? Не. За резултатите од анкетата, читајте на tera.mk или гледајте во вестите на Тера телевизија. Две пратенички од СДСМ до Собранието поднеле барање за повлекување на оставките. Солза Грчева и Љубица Буралиева од листата на СДСМ за првата и втората изборна единица смета дека потезите на челниците за бојкот на Собранието се погрешни. Од денеска од Охридското пристаниште ќе почне да сообраќа првата бродска линија Охрид Поградец. Оваа чартер бродска линија ќе работи само за време на летниот период. Променлива облачност со сончеви периоди, попладне нестабилно со пороен дожд и грмежи, на места со повремено засилен ветер, можна е изолирана појава на град. Кипар се понуди како алтернатива да го снабдува регионот и централноевропските земји со природен гас. Разговорите за гасоводот Јужен тек ќе бидат на врвот на агендата на денешните разговори меѓу рускиот министер за надворешни работи Сергеј Лавров и српските официјални претставници. Лавров денеска ја завршува дводневната посета на Белград. САД ќе испратат специјална единица со 275 војници во Багдад. Тоа би требало да ги штити граѓаните на Америка, но и да биде опремена за борбен ангажман. Другарите на Жарко Јовичиќ информираат за неговата здравствена состојба. Се заблагодаруваат на сите оние кои донирале, велејќи дека помошта е сѐ уште потребна. Маја Богоевска. Продолжува акцијата за помош на 23-годишниот битолчанец Жарко Јовичиќ. Неговите пријатели и другари организираат хуманитарни акции и забави со цел да соберат парични средства кои му се потребни за операција. Неговите другари ни испратија порака во која не информираат за неговата состојба, велејќи дека конечно може да кажат нешто позитивно. Велат, ракот на синусите на Жарко Јовичиќ рапидно прогресираше и се рашири, достигнувајќи до одредени места на вратот, афектирајќи жлезда, со што првичната операција ја направија покомплексна и пообемна, и затоа таа мораше да биде поделена на два дела. Првиот дел од операцијата во саботата успешно помина со тоа што хирурзите успеа да отстранат поголем дел од туморот во пределот на главата, односно очите, меѓутоа мал дел остана на оптичките нерви, за кои што после двата зафати ќе мора да се користи хемотерапија во времетраење од неколку месеци за да се отстрани. Вториот дел од операцијата треба да се изврши откако Жарко ќе заздрави, бидејќи моментално се наоѓа на интензивна нега. Со ова сакаме да се заблагодариме на граѓаните кои досега донираа, меѓутоа и да дадеме до знаење дека нивната помош и хуманост и натаму е потребна, велат пријателите на Жарко. Телефоните за донации и жиросметката за уплата ги има на интернет страната на Тера. Покрај аларми, видеонадзор, сигурносни врати и прозорци и секако најава на соседите и роднините дека ќе се напуштат домовите заради летните одмори, СВР Битола апелира и да не се постира на социјалните мрежи, затоа што така крадците знаат кој објект е празен. Оливера Михајловска. Веќе сме сите на работ со енергија, истрошени од целогодишниот ангажман и сите едвај го чекаме летниот одмор за да забегаме на најблиската плажа или планина. Секој како може ќе гледа да се одмори и врати полн со живот и елан за работа, освежен од безделничењето и убавините на местото што го посетил. Арно ама во тие моменти се заборава на едно нешто, што оставаме зад себе и како ќе го најдеме повраќањето. Со цел заштита на имотите, автомобилите, вредните работи, па дури и парите кои ги има, полицијата, поточно Одделот за превенција од криминалистички работи, со апел. Отсуството често пати кое го имаат од нивните домови и се должи на тоа кога одат на годишен одмор, а при тоа посетуваат некоја одредена локација, на нивните Facebook профили или Twitter и други социјални мрежи постираат слики, односно фотографии на местата на локациите и при тоа даваат до знаење на криминалците дека тие се отсутни од домот и на тој начин му ја олеснуваат работата и му даваат до знаење дека домот е фактички празен. Не се само оние од градот, туку на мета на крадците се и оние од селата. Меѓутоа и таа појава е зачестена и во руралните средини каде што се присутни овие земјоделски активности и во тој дел, значи, апелираме доколку го напуштаат домот на подолг временски период да ги запознаат нивните соседи, роднини или блиски, се со цел да внимаваат на нивниот дом додека се тие отсутни, односно за да можат да го заштитат сопствениот дом од провали и кражби. Покрај овие веќе наведени превентивни совети, од полиција имаат и посигурни мерки, но и поскапи. Да вградат сигурносни врати со внатрешни шипки со влез, понатаму да стават двојни прозорци кои се за поголема безбедност и сигурност, да постават алармни уреди или видеонадзор во домот, инсталирање на светла кои се вклучуваат автоматски. Полицијата отпочна и проект за подигнување на безбедносната свест, наречен Внимателна заедница, безбедна заедница, каде со граѓани и засегнати институции одржуваат средби со цел подигнување на свеста за безбедност, а воедно и ги запознаваат граѓаните со концептот и начините на полицијата при справување и превенирање на вакви ситуации. Сите оние кои со години чекаат PayPal да пристигне во Македонија можат да здивнат. Конечно влезе во Македонија. На почетокот користењето е ограничено само на една опција. Маја Богоевска. PayPal преку соопштение објави дека доаѓа на уште 10 нови пазари, а меѓу нив е и Македонија. Влегуваме заедно со Камерун, Белорусија, Монако, Црна Гора, Нигерија и Парагвај. Минатата година на листата беа вклучени Египет, Грузија и Србија. Македонците ќе имаат пристап до сајтот за глобална трговија, но во првата година ќе можат да го користат само за купување од онлайн продавници кои го поддржуваат PayPal. За жал, локалното плаќање и префрлување на пари нема да биде дозволено. Најверојатно граѓаните на Македонија ќе можат да отворат акаунт на PayPal наредните денови. Зошто дури сега се влегува на овие пазари, од PayPal објаснуваат дека е потребно време да се подготват да влезат на нови пазари, бидејќи го сваќале менаџирањето на туѓи пари многу сериозно. Но тие исто така верувале на побарувачката за побезбеден начин на купување на глобалната онлайн револуција. Од денеска луѓе од над 200 пазари низ целиот свет ќе имаат можност да го користат PayPal. Планираме да работиме со нашите потрошувачи и да им помогнеме да ги искористат предностите на безбедниот и едноставен начин на плаќање низ целиот свет. Додека технологијата ги отстранува бариерите до глобалната трговија, многу луѓе се претпазливи да ги внесат броевите од своите кредитни или дебитни картички на интернет страницата на некој продавач во странство. вели Руперт Киливец, претседателот на PayPal за Европа, Блискиот Исток и Африка. PayPal е компанија основана во 1998 година со цел развој на дигиталното плаќање, давајќи им можност на луѓето да имаат директна контрола на нивните пари. Во моментот има над 148 милиони корисници, а се регистрираат над 9 милиони трансакции дневно. Започна уништувањето на комарците во Битола. Дезинсекцијата ќе трае до 22 јуни, а ќе се запрашува од 19 до 6 часот. Маја Богоевска. Од вчера на подрачјето на општина Битола, Центарот за јавно здравје ја спроведува првата фаза од теристичката, односно земјената дезинсекција со цел уништување на комарците. Запрашувањето ќе се врши во период од 19 до 6 часот утрината со апаратура за УЛВ ладно запрашување поставена на пикап возило со претходница од друго возило означено со ротационо светло. Со дезинсекцијата ќе бидат опфатени зелените површини на целото градско подрачје и периферијата на градот, предвидени со планот и програмата доставени до општина Битола. За реоните опфатени со дезинсекцијата ќе следат дневни известувања и информации во медиумите. Центарот апелира до пчеларите и пчеларските задруги да ги преземат соодветните мерки за заштита на пчелите. Во случај на појава на неповолни временски услови, ветер или дожд, дезинсекцијата се одложува за следниот поволен ден. Дезинсекцијата ќе се врши до 22 јуни, а е согласно Законот за заштита на населението од заразни болести, а врз основа на одлуката на Советот на општина Битола за спроведување на превентивна систематска дезинсекција на територијата на град Битола, како општа противепидемиска мерка. Општина Новаци отвори Центар за ран детски развој во соработка со УНДП. А денес еве за прв пат отвораме по селата во Долгобевци, во Горно и Долно Агларци и во Добромир и во Живојно. Отвораме центри. Овие центри се во склопот на ран детски развој, а проектот „Ние учиме и растиме заедно“, кој е финансиран од општина Новаци и од UNDP. Овој проект ќе трае 6 месеци за едукација на младите. Зависи од заинтересираноста на родителите, можеме да го продолжиме. Исто така постои и поголема заинтересираност на другите села. Сега со овие три села почнуваме, ќе продолжиме и понатаму. Голема благодарност да им на родителите кои се доста заинтересирани, ги донесеа своите дечиња овде. Со тоа ќе и подобриме условите во овие училници. Ќе продолжиме и натаму, ќе финансираме. Општината е голем спонзор и поддржувач на ваквите иницијативи. Затоа ќе продолжиме и натаму. Битолчанецот Џон Гашовски, кој пред два дена е убиен со истрел во главата, неговото тело било пронајдено во Националниот парк Илавара, близу Волонгонг, Австралија, најверојатно бил замешан во сделки со наркомафијата, објавуваат македонските медиуми. Неговото убиство било извршено од професионален убиец кој зад себе не оставил какви било физички траги, пишуваат медиумите во Австралија, повикувајќи се на полициски извори. Голем дел од неговите блиски бизнис партнери и сонародници имаат големо полициско досие и се познати како членови на криминални групи, изјавуваат претставници на полицијата во Сиднеј. Гашовски има четири деца, три деца се ученици, а во изминатиот период само Џеки, сопругата на Џон, работела. Еве што донесува светот на Актуел. Америка испраќа војници во Ирак. И за други вести од светот по кусата пауза. Останете со нас. Битола домаќин на првиот фестивал за современ театар и танц. Свечено отворено петтото издание Битола Опен 2014. Слаткаристика и тајзи ја распеа битолската публика. Американскиот претседател Барак Обама го извести Конгресот дека САД ќе распореди 275 припадници на воените единици во Багдад со цел да овозможат поддршка на тамошната американска амбасада. Овие сили ќе бидат ангажирани за заштита на американските граѓани и имоти доколку тоа биде потребно и тие ќе бидат опремени со полна војна опрема за борба, истакна претседателот Обама во писмото што го испратил до пратениците на Конгресот, пренесува Reuters. Војните сили кои ќе ги испратиме ќе останат во Ирак сѐ додека безбедносната состојба во земјата не се стабилизира, нагласил Обама. Околу 160 војници веќе се наоѓаат на територијата на Ирак, вклучувајќи и 50 маринци, и некои од нив неодамна стигнале во оваа земја, пренесува Associated Press. Исто така, САД ќе испратат дополнителни 100 војници во соседните земји како резерва, доколку биде потребно да ги засилат своите сили во Ирак, додава американската агенција. Белата куќа тврди дека американскиот воен персонал влегува во Ирак во согласност со актуелните власти во земјата. Над 70.000 бегалци од Украина пристигнаа во Ростовската област и останаа на територијата на Русија. Портпаролот на владата на оваа област, Сергеј Тјурин, изјави дека за само 24 часа пристигнале 13.166 луѓе. Постојаниот руски претставник во Обединетите нации Витали Чуркин ја обвини владата во Киев за кризата. Илјадници цивили од Украина ја напуштија земјата каде што војската применува сила, и тоа врз основа на дискриминација. Само во последните денови во Русија стигнале 60.000 луѓе кои се згрижени од роднини, пријатели, а 100.000 ја преминале границата, изјави Витали Чуркин, постојан руски претставник во Обединетите нации. Според Чуркин, разочарувачки е тоа што Советот за безбедност не застана на страната на Русија во осудата за украинскиот напад врз руската амбасада во Киев. Разочарани сме што Советот за безбедност не ја поддржа осудата за нападот врз руската амбасада и покрај тоа што Русија секогаш им давала поддршка на другите земји кои се соочувале со слична ситуација, рече Чуркин. Во меѓувреме, на седницата во Руската дума, претседателот на Комисијата за надворешни работи Алексеј Пушков побара санкции за украинските лидери. Официјален Киев соопшти дека не се плаши од евентуален недостаток на гас, бидејќи Русија ја прекинува доставата, но признава дека сака да се сврти кон Европа со цел да се стекне со стабилно обезбедување. Директорот на украинскиот Нафтогаз Андриј Коболјев дал уверување дека граѓаните не треба да се плашат од недостаток на гас, иако Русија ја прекинала доставата на гас за Украина и доставува само гас наменет за европските земји. Мислам дека потрошувачите нема да бидат погодени, изјавил Коболјев за една украинска телевизија. Кога станува збор за можноста Нафтогаз да обезбеди гас, тој рекол дека компанијата има залихи од гас, притоа без да објави дополнителни информации. Украина има намера да воспостави систем на спротивен тек преку кој би можел да земе дел од гасот кој го увезуваат европските земји. Руската компанија Газпром, како што претходно најави, во понеделникот ја запре испораката на гас за Украина и оваа санкција ќе трае сѐ додека Киев не исплати дел од долгот кон Русија или околу 1,951 милијарда долари, пошто ќе почне со авансно плаќање. Парискиот клуб на кредитори соопшти дека со Аргентина постигнал договор за враќање на речиси 10 милијарди долари од заостанатиот долг и обновување на исплатата. Претставниците на Парискиот клуб и Аргентина договорија аранжман за чистење на аргентинскиот заостанат долг во период од 5 години, се наведува во соопштението, пренесува агенцијата Франс Прес. Според условите на договорот, кој се однесува на долг од 9,7 милијарди долари, Аргентина до мај 2015 година ќе уплати минимум 1,150 милијарди долари, а наредната уплата би требало да следи во мај 2016 година. Операција за спасување на човек од германска пештера. Двајца доктори успеале да го лоцираат повреденото лице заробено во најдлабоката пештера во Германија, при што се оценува дека откако ќе му бидат санирани повредите, ќе може да започне операцијата за негово извлекување. Јохан Вестерхаус бил потешко повреден во одрон на камења во пештерата Ризендинг на длабочина од 1000 метри. Медицинската екипа конечно успеала да го пронајде повредениот Вестерхаус. Проценките се дека и откако ќе започне операцијата за негово извлекување, ќе поминат неколку денови пред тој да биде на безбедна локација на површината. Сега и за времето во наредните денови. Какво ќе биде времето утре во Европа? За времето утре на Балканот. какво ќе биде времето утре во Македонија. Следува временската прогноза за времето утре во регионот. Какво ќе биде времето утре во Битола? Следува временската прогноза за следните денови во Битола. Какво ќе биде утре времето во Ресен? Следува временската прогноза за следните денови во Ресен. Еве ја прогнозата за времето утре во Прилеп. Какво ќе биде времето во наредните денови во Прилеп? Какво ќе биде времето утре во Кичево? Следува временската прогноза за следните денови во Кичево. Тука е крајот на Актуел. Благодариме што бевте со нас, останете со Тера.